Мотоклубот Sons of Thunder MSA Прилеп, Македонија е формиран од, како да кажам, многу поодамна, едни заеднички цели, една заедничка мисла не спои и е формиран некаде во времето од 2008 година па наваму. Спојувајќи го на нашиот дух, на некој начин живот, филозофија на живот, и се роди таа иницијатива да сплотено се формира како клуб, на ниво на клуб, следејќи ги традиционалните вредности на еден моторџиски клуб. Имаме доста развиено контакти, значи, со сите клубови, претежно со клубовите кои што имаат традиционална карактеристика и секојдневно комуницираме со нив. За мотокултурата во Македонија е на едно зависно ниво, на едно добро ниво, меѓутоа секогаш може да биде и подобро. Значи, почнавме со организирање на мототурата Мариово во 2008 година, сосем спонтано. Претходно бевме таму така на една екскурзија, да речем, на една авантура, и ни се роди таа една идеја. Бевме, да речем, ете така, како на кампување таму, и ни се роди идеја да тоа го претвориме, да го реализираме во еден проект. Значи, проект со тоа што би ја претставиле нашата општина и Мариовскиот регион како една недопрена природа. Со тоа што набргу заеднички го реализиравме тоа и за едно наше изненадување имаше поприлично голем број на посетители, не само од Македонија, значи од сите, скоро од сите европски земји. Карактеристично за тие 5 години додека ја организираме мототурата Мариово, значи сето беше со една цел. Не само, значи, забавата, имаше едукативен карактер, како настанал тој легендата за Мариовскиот крај, селата ги посетувавме, значи правевме тура, затоа се викаше и мототура Мариово. И имавме забавен дел од забавни игри, да ги речам, како и едукативни евенти на самиот настан, од давање на прва помош при повреден моторциклист, крводарителска акција при исто имавме и имавме технички дел, значи како најбрзо да се промени гума доколку се најдете на пат, а ви се случи да имате дефект на некоја од гумите на моторот, како да се подигне на најлесен начин самиот мотор доколку е паднат, а знаете тоа е тежина, меѓутоа тука има посебна една техника за тоа и така низ годините се разви, се прочу тоа и да во тие 5 години како го реализиравме тој проект, Мототурата Мариово од секоја година беше прогласена за една од најдобрите организирани настани, евенти во Македонија и на Балканот. Како клуб да се заблагодариме до Комисијата за избор и доделување на третоноемвриската награда, а посебно до предлагачот, значи, кој ете после толку години не предложи до таа комисија за избор. Еден поттик повеќе да понатаму, значи, превземеме едни поголеми чекори во организација на евенти од комунитарен карактер, евенти од меѓународен карактер, со кои би ја претставиле нашата општина и секако мотокултурата во Македонија.